Пет лица повредени, од кои двајца со тешки телесни повреди, е билансот од синоќешната сообраќајна несреќа пред Делчево, во која учествувале три возила, два Голфа и една Хонда. Несреќата се случила околу 22 часот на магистралниот пат Делчево-Каменица кај месноста Лештаро во атерот на селото Драмче, а во трите возила имало седум патници, од кои две деца. Повредите се од типот на набиеници, една од пациентите имаше и скршеница на рака, набиеници на граден кош, набиеници по екстремитети, набиеници по глава. Повредените биле префрлени во Штипската клиничка болница. Пет пациенти се транспортирани со возило на Итната медицинска помош Делчево и едно возило на Итната медицинска помош од здравствената станица во Македонска Каменица. Според нашите информации, при разминување се судриле Хондата управувана од 27-годишниот В.Ч. од Разловци со еден сопатник и Голфот со штипски регистерски таблички управуван од 46-годишниот Т.Т., каде имало четири сопатници, од кои две деца, а во него одназад се удрил другиот Голф управуван од возачот А.А., кој имал 18 години и бил со двајца сопатници. Најтешко повреден е возачот од Штип, кој е задржан во болница, но и неговите сопатници, меѓу кои и децата, кои се пуштени на домашно лекување. Од СВР Штип ја потврдуваат несреќата и информираат дека на сите повредени им е укажана навремена медицинска помош. Нивни екипи извршиле увид на местото на несреќата, пошто ќе се утврдат и причините кои довеле до неа.